Шминкерите, фризерите, така наречени стилисти, се изгубени исто така во една матрица, во еден времепростор, во еден нереален инстаграмски инфлуенсерски свет, да немаат доволно време, не знаат на што попрво да се посветат. Дали да се посветат на клиентите со занаетот што го имаат и дали да го развиваат дополнително креативниот дел во нив, или да пласираат контент на Инстаграм. И мислам дека тука многу се губат и многу од нив ќе кикснат, заради тоа што утре и да не постои Инстаграм, да не постојат социјалните мрежи, моите раце повторно ќе работат. Не ми е мене Инстаграмот основната алатка. Можеби Инстаграмот, социјалните мрежи, телевизиите се начин за представување на нечиј талент или бренд или рекламирање. Меѓутоа, ако го немаш занаетот ти, а се потпреш на нешто што е виртуелно, а поготово во денешно време више не знаеме што е реално и што е нереално, лесно е да се изгубиш. Така да, има талентирани деца, меѓутоа колку ќе траат и колку ќе успеат, тоа времето ќе покаже.